Пред вас е психолошката вежба за личен раст и развој „Моите постигнувања и квалитети“. За оваа вежба и за сите останати на овој канал кои ќе се насловени со вежба за личен раст и развој, потребно ви е да користите тетратка во која ќе ги запишувате вашите одговори. Работејќи на овие вежби, вашата самосвесност ќе се зголемува. Вашата слика за себе ќе се развива во позитивна насока. Овој работен лист од доменот на позитивната психологија со наслов „Моите постигнувања и квалитети“ ќе ви помогне да започнете да градите позитивна слика за себе. Ова е добра вежба за зајакнување на позитивниот разговор со себе. Она што треба да го направиме е да ги довршите овие пет реченици со нешта кои се однесуваат за вас. На секој од тврдењата напишете најмалку три одговори. Тврдењата се: Многу сум добар во. Им помагам на другите со. Мои најдобри карактеристики се. Следниве нешта ме прават единствен и оригинален. Ги правам другите среќни кога. За себе сакам. Сега паузирајте го видеото и одговорете на овие тврдења. Откако завршивте, размислете на следниве неколку прашања. Како се чувствувавте додека ги дававте вашите одговори? Што ви беше најлесно и наједноставно да одговорите? Што ви беше најсложено, најтешко да одговорите? И зошто е тоа така? Која е причината? Потоа вашите одговори редовно прегледувајте ги и додадете нови квалитети секогаш кога ќе помислите на нив. Ви благодарам.